конкретно беше обечено, пошто немаме вода, каналска мрежа од 860 метра од Ваташа, К1, после до него К2, каналот за наводнување отворениот, нема вода. Обечено не беше на Лазаревцо мовче. Има 3 пумпи. Од 3 пумпи работи само една и таа пиксната на лагерот е била оштетена, само по 2 сата работи. После во Шамаците беше обечано за пумпа уште од 2004 година за да му однесат на Брушени вода за наводнување каналска мрежа. Тоа пропадна. Не обеча за Овчка река Кишове сушно има елаборат од 2016 и тоа до ден денеска нема ништо. Во Марена од 6 пумпи работи само една и сега висока зона што се подпумпи Сопот, Марена, Иловиларов, Венец Дисан, сите летно време овие 5 години имаме материјални штети и тоа е големи, затоа што ние лозите плюс во ИГМ има дефект веќе кај брзото каналче да го викаме така, до ИГМ. Еве 2 години дефектот не го прават, а лозите изгореа може 1.000.000 кила гројде само во театар. И сега ние се бараме секоја година, се исте барања, але многу лошо кога нешто има материјална штета, те лозето ние го работиме по 5 пати. Говориме 5 пати го прскаме. Нашата работа е завршена. И сега водостопанство, што не обезбедува вода. И тоа што е најчудно, сменија ристи директор, сега е ано и се истите приказки. Ние бараме од државата, не одобруваат. Ама не може така, затоа што виче 5 години нема одговорност. Некој, нити ано има одговорност како директор, нити има одговорност директорот на водостопанство Скопје, нити има одговорност министерот Лјупчев, затоа што тогаш беше министер, истите проблеми. Сега па истите проблеми. И сега ние бараме обештетување од суша. Абе што не бараме обештетување? Абе обештетување треба они сите тројца, они да не го платат, а не државата со нашите пари што ни сопира данок нас и сега ајде ќе ви платиме штета. Абе они прво да се казнат, дали ќе бият парично, дали со затвор или како да е прекршено, важно не може вака да се играат со нас. Од нас не вичат бидено преку глава, доколку. Еве, а и нека министерот беше тука Лјупчо Николовски во собранието. И не може он така да се понаша. За Марина лани, ево го Аријанет Ходжа кога беше, има одобрено средства за пумпите Марина. И убаво пишува во одговорот дека ќе имаме наводнувачка сезона релаксирана убава од одговор од него. Сега што излези? Министерот нека му поставиме прашање му постави во собранието, кога беме со градоначалниците, сега вика, тие средства ги повлечија и премсиле на друго место. За таа издена ќе гледаме да обезбедиме други средства, друг тендер. Аби сега е мај месец бе. До сега праската, каналите беше. Главните канали не се пуштени. А сега праската виче се рече. Ако праската не се наваде сега, таа ќе зацрве после, ако сакаш утепа од вода ѓубре, таа виче не здрее. И фактички до ден денеска, еве, водостопанство се спие, дефектите не ги поправат. Ја не знам како ќе биде вака. И крајно ќе бидеме приморани порадикално да предземеме некои мерки. Инаку они така се научија. Со школата на Панчо Милов, нека плачат повеќе, нека му се суша лојци, па ќе му дајме динар-два, ајде, ние како влада сме добри. Не може така. Мора министерот да превземе нешто овие 10 дена, ако не ќе постапуваме порадикално. Ние кога бевме нека на состанокот со градоначалниците, бараме државата да даде субвенции како што дава за фабриките германски и така и нас да ни даде субвенции за потрошената струја од пумпите. А градоначалникот предложи друго, да се стават панели за струја или на истиот канал може и хидроцентрали да стават. И самата хидроцентрала ќе му произведе, самата вода ќе му прави струја. Не може сега у Шивец си ставиле некоја централа, вие како новинари може да знаете кој е, кој не е. Меѓу Шивец и Трстеник, на тие му пуштат водата до есен од централата, од тунел, не. Од тунелот и му врте централата. Али таа, да, хидроенергија. А зошто таа да не биде, да не наредат такви државни, одма до пумпите, самата вода ќе ги врте. Таа како зима вода, како е турка и одма автоматски ќе врте централички. Каналот е од 3 години не протече. К1 и К2. Нема капка вода. И се буниме кај директорот одиме, стално одиме,
Немам работници, тоа е мој изговор. Абе 3 години не тече канал Бошевица. Како се снаоѓате вие во меѓувреме? Нема се исушено. Се исушија и праски, и се пропаѓа. Ме разбирате ли? Нема разбирање, раководителот што е на водите во стопанство, тука нема разбирање со него. Водата така тече во реката, не тече во канал. Се служувате ли со него? Се сложувам плюс ја да го дадам, па и многу е скапа. Сега ако пушате на дела вода на К1, а 2000 дарки од декар. И не исплатила за месец нема вода, а ќе се платиш 2000 дарки само да влезе водата во. Колку дарината за еден месец? Молем? Дарината за еден месец колку? Абе оно годишно рачуната 2000 дарки, а месец тече вода, повеќе нема вода. А тие за месец кој ќе навади? Кој ќе прецени, тој ќе навади? Една вода. И затоа луѓето се водата е многу скапа, а нема доволно вода, мислам, ја ни не вадев лани го стави, него навади поради скапа водата и не го јасе. Другите луѓе па тоа откажуваат. 2000 дарки не може, за месец ти земе 2000 дарки. Имате ли вие проблеми со наводнување? Секако има. Доста има Како проблем. што ги- Нередовно снабдување со вода, високи цени на водарината. Невремено. Тоа е. Чисти ли се канали тоа? Не се чисти како чисти. Кој ги чисти, кој ги гледа таму? Никој ништо не превзема. Или да ни кажете нешто? Што ќе кажеме тоа е. Каналите не се чистени 2 години. А водата тече низ нив, ќе пуштат малку вода и недостиг за вода на крајот. И ние се жалиме, а нема на кој да се жалиме. Џабе отизборуваме, џабе кажуваме, се тоа е ветеримаго. Како се одразува на квалитетот? Се одразува нормално, И за лоза, например. поготово да, се одразува и тоа во голем процент се намалува родот и квалитетот на грозето, бидејќи се сака поготово сега што сме соочени со климатски промени, со горештини, така да жално е што е наследен систем од бившата ни држава, ние не можеме да го одржуваме. Нема луѓе ги минимални плати му дават на водарите, ги чуваат по 2-3 месеци, после ги испуштаат и на шахите нема кој, не се осигурени шахите, кој како ќе му текне такав лего во шахите, сами си пуштат вода, си степат лозарите еден со друг заради нивна немарност. Каква површина имате под земјоделие вие? Абе имам винско, што да кажам, се е кажано, вода нема. Кај треба да се ваде, вода нема. Ова влага сега што падна? Ова е добра влага, ама лето е назад. Да. Ова е сега за сега добро, али вода треба. Тоа е Каде проблем. имате нива? Јубаш 13 К1 системот. Да, таму е проблемот. Нема Ама вода. и лани немаше овој систем. И лани, и ломнани, узастопци нема. Уживајте во наjelitното фудбалско доживување Лига на шампиони на Арена Спорт и Арена Премиум каналите на кабелскиот оператор Инел. Повеќе инфо на www.inel.mk и 043 550 550. Да навиваме заедно со Инел. Бензинска пумпа ДМД Оил.